Од Министерството за здравство информира дека во текот на утрешниот ден ќе се тестираат 258 средношколци, а низ државата продолжува во Кривогаштани, Берово, Вевчани, Деварца, Демиркапија, Дојран, Зрновци, Конче, Лозово, Могила, Новаци, Пехчево, Старо Нагоричани и Центар Жупа. Тестирањето на учениците ќе се спроведува во просторија одредена од страна на училиштето, а ќе трае помалку од една минута. Истото е безболно и безбедно, со земање на бриз од грло и од нос на шуплина. Целта на скринингот е рано детектирање и евентуално проногење на асимптоматски носители на вирусот COVID-19 помеѓу учениците. Со релевантните податоци ќе се добие целосна слика на трансмисија на вирусот во училиштето во интерес на децата. Министерството за здравство апелира на безрезервна подршка од страна на родителите при давање потребна согласност. Скринингот ќе обезбеди безбедно одвивање и заштита на здравјето на децата.